Кажавме дека веќе воведуваме во здравство, ќе има нова пракса и ние ова пракса веќе што ја применуваме во здравството, секогаш ќе значи професионалност и стручност. Без разлика дали еден директор е назначен во конкурс самиот, дали бил еден ден директор, една недела или еден месец, значи ја пред се и над се тука секогаш почитувам професионализам и стручност. И ова со моето работење, со мојот кабинет, веќе нема да биде како што беа работите досега. Ви викам дека нема кај мене да има, кажав, директори што на вистина не можат во целост и стручно да ги извршуваат секојдневните работи. Со моето доаѓање веќе има некаде околу 25 разрешување на менаџери. Затоа сме тука, затоа се соочуваме со овие тешки услови во здравството, за недобро домаќинско работење, значи за менаџери кои било по 5-6 години, по 10 години, пошто на почетокот кога кажав, значи, плукаа по мене, кажа разно разни, значи, зборови, значи, ви викам. Сакате да кажете дека, се извинувам, дека Ивановска е разрешена поради непрофесионалност за неполн месец од кога е поставена? Значи, ја ви објаснувам, нема лично тука да зборувам, ја лично, Министре, кога се извинувам, ни ја треба конкретната причина, значи, зошто е разрешена, значи, директорката, значи, без никакво информација и кој е Значи, точно во службите, до сега, ако сте биле заинтересирани, точно ќе го добиете извештајот на Државен здравствен санитарен инспекторат и ја денеска, еве, лично ќе им кажам на службите да ве известат сите за сите детали што се во тој извештај. Но тоа што ве ја можам да ви кажам, значи, пак ви повторувам, овие промени не биле со години и ја воопшто не ме интересираат кој индивид, од која политичка партија доаѓа, ја сакам стручни, професионални и добро во менаџирањето. Така да, деталниот извештај ќе го добиете од службите во Министерството за здравство. Сега директорот. Општа болница Куманово останува без уролог. За тоа требало да размислат господата пред мене и моите претходници, но и претходните менаџери на клиничка болница, на болницата во Куманово. Знаеме дека тука имаше многу проблеми и претходно со болницата. Ја веќе нема да го дозволам тоа. Тоа што треба да ме држите за збор, сте сведоци сега тука што викам, ова се снима, значи, ќе напредуваат работите во болница Куманово како никогаш досега.